гласен би кажал кој што бил на многу светски првенства и европски, Шицер, што ќе изјавите за овој меч, Македонија за жал изгуби? За жал изгубивме, спортот е спорт. Си навивавме како што треба, дечките си игра. Само една флека ќе остани на овој надпрева. Изгледа Македонија играше без селектор. Ако ништо друго, оваа публика толку се измачи, ништо не жалеше. Еден поздрав, едно од поздравување заслуживме. Нека му е на чест на Шундовски. Фала многу, да е жива Македонија. Имаме време за Мегдан и уште имаме на превари. Се надевам дека ќе имаме селектор и ќе одиме во победа. Поздрав до цела Македонија. Факт е дека селекторот го напушти одма теренот и не од поздрави со играчите заедно. Да го запрашаме и господинот Дарко Панов, како поранешен тренер на екипата на Евростандард, што мисли он за овој меч. За жал, ќе повторам, Македонија го загуби над преварот. Пробавме во второто полувреме, стигнавме до два разлика, два контранапади, два зицера се промашија и од тогаш колата отиде надолу. Што ќе изјавите, господине Панов, во однос на второто полувреме и сето тоа што се случуваше на тактички план, би кажал? Ја како човек кој што 12 години професионално се занимаваше со ракомет, кој што тоа години го учев, мислам дека имам за право да кажам некои работи, кој што се надевам и пошироката јавност ги прифати. Ја уште од Европското првенство во Србија имав многу замерки на водењето на екипата и тактичките замисли на селекторот, меѓутоа ниеднаш не се измешав, иако баравте интервју од мене и во предходните надпревари, не сакав да дадам изјава за да не влијам врз репрезентацијата или одлуките на селекторот или да не наштета. Меѓутоа морам да признам дека имаше според мене катастрофални грешки во водењето на утакмицата. Ја не знам од која причина, меѓутоа таму не е само селекторот крив, него седат тројца луѓе, четворица кои што се представени како помошници тренери и така натаму. Зашто овие тактички работи? Најпрости примери ќе кажам. Германија нонстоп игра и одбрана и напад 2 на 2 во средината на теренот. Ние цело прво полувреме не знаеме да прочитаме, а ја гледаме целата репрезентација како игра. Крилото наше Георгиевски игра 2-2 одлично, ни една сгрешена топка, ни еден промашен удар. Он го вади, го става Темелков. Темелков кој што и предходните надпревари ништо не покажа со својата игра, игра во аматерски клуб во Луксембург чинам. Значи не може вакви грешки да се или да не се земе нашето крило Лучевски кој што сепак е искусен играч, доста спремен и во одбрана 5-1 изи, може да игра феноменално, а не се зима на штета на тоа се зима Темелков. Потоа сега под импресија не можам да кажам многу работи кои што заедно ги воочивме одека, ќе ги анализираме покасно. Исто така не можам да разберам, не можам да разберам зашто не прави измени на гол. Значи требал да брани едно полувреме еден голман, друго полувреме друго. Тоа не беше случај сега, меѓутоа претходните надпревари. Мислам буквално максимално несериозно и сега може да ми простат сите останати кои не мислат вака, меѓутоа тоа е мое мислење. Се надевам многу луѓе ќе се сложат. Исто така видовме дека во екипата не штимаат некои работи, меѓутоа сепак тука е капетанот на бродот, а тоа е селекторот кој што треба да стави рака и тие работи да ги смени, односно да со својата авторитет како селектор над играчите да ги постави работите како што треба. Не може он како селектор според мене да нема авторитет врз повеќето од играчите, кој што и сега видовме, не знам камерата дали фати, имаше многу несериозни потези, односно од играчите до самиот селектор кој он ги гледа и ги игнорира. Сепак мислам дека атмосферата во репрезентацијата прв што треба да ја направи е селекторот. А ние ако немаме селектор, тоа е тоа. Мислам дека многу работи не кажав. Ова се само на памет што ми дојдоа во моментов, поради тоа што јас сум под депресија и страшно дали, сум изнервиран. Дали мислиш дека треба еднаш да се случи? Еве, имаме сега можност, снимаме овдека, во живо сме сега помеѓу овие две осмина финалиња во Македонија, пред македонската јавност да се направи една дебатна емисија. Лично моје субјективно мислење е дека оваа репрезентација има многу поголем капацитет. Значи, ние не играме ни со 30% според мене. Дали мислиш дека треба да се направи една дебатна емисија на некоја телевизија јавно, да се повикаат играчите, да се повика капитенот Кирил Лазаров, кој што има големо влијание во однос на атмосферата? Јас пак ќе напоменам, кај играчите добра атмосферата, меѓутоа се гледа дека нема никаква хемија помеѓу играчите и селекторот и стручниот штаб. Тоа е факт. Еве ќе споменам една работа. Имав можност 5 години да играм со Стефче Алушевски.
Нејќевме ова да го кажуваме цело време на ова светско првенство. Тоа е факт. Од оправдани причини да не делуваме на репрезентативците. Меѓутоа, јас ќе напоменам дека со едно крило, секоја чест за Дејан Манасков, дечкото игра врвно и во Лигата на шампионите, еве денеска не му одеше. Денеска се виде колку нова репрезентација психички и тактички и фали Стефче Алушевски. Значи, првата и основна грешка се направи што не знам од кој причини Стефче Алушевски не се викна да биде дел од екипата. Второ, не игравме преку крилата, како што тоа го збориме цело време. Значи, се проигра 2-3 пати во прво полувреме кон Гоце Георгиевски, Бариот феноменално ги даде тие голови, и второ полувреме едноставно го седна на клубата. Од кој причини, потоа не знаеме. Прашањето да се навратам, мислиш ли дека треба да се направи дебатна емисија и да се смена, да се направи некој рез во нашата ракометна репрезентација? Ова прашање имаше и две подпрашања кои што сакам да ги одговорам. Значи, прво, за дебатна емисија треба да се има храброст да се излези и да се каже, а не сите овде шушкаат од ракометари, од тренери меѓу себе, од навивачи, од некои други луѓе од федерација и така натаму. Само се слушка, никој немаше храброст да излезе да каже стоп, вака не може, вака ќе се тера или така ќе се тера. Значи, чисто сумнав нека толку години нема храброст да излезе некој од нив и да ја каже реалната вистина или меѓу себе да ја решат, не мора да иде, а каму ли сега. Второ, за Стефче Алушевски и да разберам да не го земат, ама да земат младо крило, перспективно, кое во идните години ќе придонесе за оваа репрезентација, а не да го земат Темелков, кој на времето беше супер играч, не можам да кажам ништо, меѓутоа сега веќе не е за оваа репрезентација. И трето, како селектор, ние го гледаме Манасков малиот, значи Дејан Манасков. Секогаш во најклучните моменти он има катастрофални зицери кои што ги утиња. Значи, тоа беше со Данска на Европското првенство, тоа беше еве сега со Германија на резултат, два разлика за германците, која више нема игра, не знае што да прават со топката, со контра шутира исто како што шутира 5 години назад и нормално тој искусен голман го прочита. Ни еден од селекторите, ја претпоставувам дека Лино Чевер тоа ќе го научи таму, меѓутоа еве овакво до сега не видовме ни еден психички да поработи со тоа дете, да му каже дете, не се прави тоа така, не се скока, не се држи топката, раката доле, некои технички работи кои што за жал треба да го кажат тие што му се тренери, а не јас, бидејќи не сум утрен. И на крај би сакал сепак да ги поздравам ракометарите што се бореа стварно машки, игра, иако во некои утакмици не го дадоа максимумот, се надевам дека има уште време за оваа генерација со некои нови и млади играчи кои што кои ќе се отидат утре заутре Кирил Азаров, Мојсовски и така натаму, ќе може да ги заменат и успешно и понатака да тераме со ракомета. Еве и последно од мене, Димитар Бадев, салата во Барселона. Нашата репрезентација за жал изгуби, момците се бореа машки, меѓутоа во моментов направија толку колку што и самите видовте. Едно само би сакал еве јас да порачам, се враќаме во Македонија и мора да се случи тој рез, мора да се направи нешто, мора да се сменат работите во нашиот стручен штаб, мора да се сменат работите во настапот кон репрезентативниот дрес тука. Има луѓе, има играчи кои што реално не заслужуваат. Еве, ќе направиме поранешен рокометар, тренери, еве, ние помладиве, ако новинарите у нашата држава немаат храброст, ова сега се снима и ќе оди во етер. Значи, превземаме одговорност, ние да повикаме било која телевизија, да се направи дебатна емисија, да се излезе целиот репрезентативен овој тим и да се разговара за сето тоа што не го биваше на ова светско првенство, почнувајќи од самиот настап на првиот меч, односно почнувајќи од доаѓањето на ова светско првенство, па се до она што се случи вчера на 19 јануари и кај што го приреди на нашата репрезентација во однос на доаѓањето во Барселона, 12 часа веќе го зборевме тоа. Само уште една ова реченица од Дарко Панов и привршувам. Само за морам да напоменам јавно, го повикувам селекторот Шундовски доколку има нормално храброст и разбирање барем малце повеќе за играва што ја води, да дојде на таа дебатна емисија, да поразговараме, за да не биде ова дека само ние збориме. Еве, можност и он да дојде па да каже зашто ги правеше овие работи. И воедно му благодарам, иако бевме цело време овде со него, бевме негова поддршка, имаше и емисии и интервјуа кои што овде кај Јонади дадовме илјадници евра овде да навиваме, да го бодриме, да даваме се од срце за него, да не може ни да збори ништо, а тој нас така убаво
не поздрави, што само излезе со наведната глава, не каже ни едно здраво за тоа што навеме. Фала ти Шундо многу, никогаш више нема за тебе да навијам.